Нискиот степен на имунизација со МРП вакцини може да донеси и епидемија од морбили, алармираат здравствените власти. Во Штипскиот регион стапката имунизација е подобра за разлика од државно ниво. Со првата доза ние со 84,3%, а ревакцината со 94,4%. Најидеално да во однос на вакцинацијата е процентот да биде околу 95% и повисок од тоа, за да не настанат можност од појава на епидемија со морбили. Меѓутоа, на национално ниво секако ни се пониски овие вредности и секогаш кога се пониски под 90 има можност за појава на епидемија. Најзагрозени се децата под едногодишна возраст, кои што не подложат на имунизација и немаат имунитет против малите сипаници. Во април годинава имавме еден случај на морбили кај 13-месечно дете од Свети Николе, кое се лекуваше во Штипското инфективно одделение. Во овој регион не се појави епидемија, бидејќи според лекарите, офатот со вакцинација бил околу 98%. Она што родителите ги спречува да ги вакцинираат децата е стравот од аутизам. Лекарите велат дека родителите треба да разговараат со нив за правилно да се информираат. Од наше искуство не би рекла дека одбивањето е целосно, туку родителите може би имаат некој страв и чекаат одредена возраст за детето да прозбори, да проди, што сепак тоа не е реално и треба да дојдат да поразговараат со нас. Меѓутоа, значи, ја примаат децата вакцината не во одредената возраст како што е по календарот на една година, туку некако подоцна, веќе околу втората година, значи овој процент се постигнува кај нас. Морбилите се високо заразно заболување кои има несакани последици по здравјето на децата, особено кај невакцинираните. Компликациите може да бидат потешка пневмонија па и воспаление на мозокот. Многу ретко, но може да има и фатален исход. Понискиот процент на имунизација кај децата може да ги врати болестите, кои се веќе искоренети на македонско и европско тло. Лекарите предупредуваат доколку не се зголеми имунизацијата, следниот бран на смртни случаи би можел да биде кај повеќе деца со сипаници, дифтерија или други болести.